Надоврзувајќи се на формулата која и покрај проблемите со батериите што ги имаше, го направи неговиот претходник едно од најпопуларните електрични возила во Америка, General Motors го враќа Chevrolet Bolt. Но не на Ултимум архитектурата, како што вети кога во 2023-та запре со производството на првата генерација, туку користејќи ја досегашната платформа. Унапредена со електромотор со 210 коњи и батерии кои се полнат на максимални 150 киловати, доволни за 410 километри автономија, Болт повторно треба да го зазеде своето место на пазарот. Во тоа секако ќе помогне и цената од 30.000 долари, која во блиска иднина со лансирање на попристапна негова верзија, дополнително ќе му биде намалена. Обликот му е повеќе или помалку познат, а димензиите му се малку поголеми. Меѓуоскиното растојание е нараснато за 7,5 сантиметри, а должината за скоро двојно повеќе од тоа. Согласно времињата, опременоста е подигната на значително повисоко ниво, посебно безбедноста, и сега Болт со помош на Супер Круз системот ќе може да се вози и без раце. Унапредениот ентериер ќе пружи поголема удобност, а двонасочната врска на електричниот систем со мрежата, напојување со струја на надворешни уреди дури и за цели домови. Да потсетиме, заради опасност од пожар, Шевролет во 2021 година го запре производството на Болт и ги замени батериите на сите 142.000 дотогаш продадени примероци. Целата операција го чинеше 1,8 милијарди долари, а производството беше во прекин повеќе од 7 месеци. Новиот Болт сега има 8 години или 160.000 километри гаранција на целото возило.